Pred 8 meseci MVR podnese krivični prijevi za 12 poranešnji aktuelni vrvni rakovoditelji Vorek Bitola za smislen i organiziran kriminal во текот на 2008 година тежак 8,6 милиони евра. Само за посетување, директор на РЕК Битола во тој период беше господинот Зоран Конјановски. Бидејќи денес премиерот е во РЕК Битола, сметаме дека, како човек кој упорно се обидува да ја убеди јавноста дека законите важат за сите подеднакво, тој треба на лице место на јавноста да ги расчисти дилемите. Прво, зошто овие 12 лица кои се осумничени за криминал се уште одат на работа во РЕК Битола и денес се домаќини на премиерот? Второ, зарем за нив не постои опасност дека можат да го повторат делото и да влијат на сведоците? Трето, зошто директорот на ЕЛЕМ Чинковски се уште не ги разрешил или барем суспендирал од нивните работни места? Како е можно овие 12 лица да се под истрага за криминал кој се правил во текот на целата 2008-а, а за нивниот прв предпоставен Зоран Конјановски да не постои одговорност? Обврската на премиерот Груевски за расчистување на оваа огромна афера е уште поголема, затоа што производните резултати на РЕК Битола во изминатите 4 години се катастрофални. РЕК Битола под раководство на кадрите на Груевски произведува речиси 10% помалку струја споредено со периодот 2000-2006 година. Поточно, во периодот 2000 до 2006 година РЕК Битола произведувал 4424 гигават часа електрична енергија, додека во периодот 2007 до 2010 година произвел само 4078 гигават часа електрична енергија, или во превод, штетата на граѓаните и државата од непроизведената струја која што морала да се увезе, изнесува повеќе од 10 милиони евра на годишно ниво, или досега за владењето на Груевски, штетата е вкупно над 40 милиони евра. Дополнително во моментов, струјата што ја произведува РЕК Битол има цена што е 65% повисока од цената од 2006 година. Со други зборови, РЕК Битол произведува речиси 10% помалку струја од пред 5 години, а ја напаќа за 65% поскапо. Господине Груевски, граѓаните мора да знаат кој ќе ја понесе одговорноста за ова катастрофално работење на РЕК Битол. Значи, тоа е интегралниот текст на пресот, веројатно ќе го добијате. Има ли прашања? Па токму тоа сакаме да одговорат одговорните во РЕК Битола. Значи се работи за статистички податоци од 6 годишен период 2000 до 2006 и повторно споредени со 4 годишен период 2007-2010. Значи не се работи за инцидентен случај во една посебна година кога заради некакви причини можело да има пониско производство, туку се работи за статистика секоја година или во просек во овие 4 години, производството е за 346 гигават часа електрична енергија пониско од просекот во 2000 до 2006 година. Не е лесно да се објасни, искрено го очекуваме одговорот. Лошото работење, лошото менеджирање со комбинатот е причината, но тоа чекаме да го кажат одговорните. Благодарам.